Цивил медија. Па генералната оценка останува, ние имаме излезност од 42%, и ако се следат искуствата нема да се постигне цензус од 40%, бидејќи реално секогаш вторите кругови ние се да помала излезност. Од друга страна резултатот е тесен, ние овој момент не знаеме кој буде кој губи. Баталјата тоа што прават партиите, што прогласуваат и така натаму, меѓутоа реално е дека ни се чини дека ВМРО постигна подобар резултат од колку што покажува проценките најавите во половите, во истражувањата. Меѓутоа тоа ќе биде тесно без разлика дали Пендаровски ќе биде врват или Симејановска, очигледно ќе биде тесно. Трето, се покажува дека албанските гласови не се така лесно дистрибуирливи, да кажам, дека тие не може да бидат контролирани така како што понекогаш шематски сакаме да мислиме дека може, дека излезноста во сите албански, да кажем, општини каде што превладуваат заедницата на етничките албанци е понекогаш и драстично помало од оно што може да се очекува во места кај што има или помешано или почисто етничко македонско население со други етнички групи. Значи, помалку и повеќе ништо не сме предвиделе погрешно. Ќе биде, и јас и понатаму мислам дека вториот круг, ова е добар резултат од една страна, бидејќи ќе го мотивира ВМРО да не излезе на бојкот. Од друга страна, многу тешко ќе биде да се постигне повторно над 40% излезност. Не знам што драматично може да се случува, но секако најважното нешто од целата оваа работа е што првиот изборен круг помина навистина, би рекол нормално за една демократија, тоа е да нема никакви драстични некакви нарушувања на гласачки процеси, права и така натаму. Но се случив на ова што ние сепак не можеме да се надеваме на скандинавски избори без скандинавска администрација. Па и без скандинавци кои би живееха во Македонија. Така што помалку повеќе ова е реалистичната слика. Ќе не очекуваат две жестоки недели секако. И ќе видиме што ќе биде по две недели, ја немам сега предпоставка, доека сепак не ги видиме конкретните резултати и анализата на тоа, бидејќи мислам дека ова се покажува дека ќе бидат тесни резултатите. Што би значило тоа веќе во вториот круг? Што понатаму, доколку бидат толку тесни резултатите, доколку имаме една таква, да речеме, потензичен ден од денешниот? Кои се вашите предвидувања? Како понатаму? Како би се развивала целата ситуација? Нема да биде тензичен ден од следниот, иако се големи влогови. Знаете како, јас и тогаш говорев и сега ми се чини дека тоа ситуацијата од резултатите од овие избори е помалку драматична во СДСМ отколку што е во ВМРО. Значи, начинот на кој што тие ќе поминат на овие избори во ВМРО е сепак една виза, една пресуда за раководството и мислам дека тие успешно ќе ја пребродат таа пресуда. Мислам дека со ова тие ќе се стабилизираат без разлика на сите фракции и така натаму. Иако се овој број на гласови далеку помал од колку што претходно се најавуваше, да речеме, Мицковски кај мене во емисија рече дека се наде на 500.000 гласови, не знам дали ќе стигне до 300 и некоја 1000 и па 30 може. Од друга страна, де факто ова е за СДСМ една голема полука, бидејќи не излегува оние, во принцип излегува двете партиски армии на ВМРО и на СДСМ. Голем дел од, да кажем, од оваа граѓанска опција која не е неопходно партиски определена, очигледно реши да остане дома, и оние кои што де факто не се дома. Тоа значи се иселени и тоа можеме веќе да видиме дека се одразува во сите избори кои врз овие со еден конкретен резултат. Значи ние после овие избори, ако не избереме претседател, влегуваме во таа политичка криза за која разговаравме, се уште се шанси за тоа најголеми, ако ги тераме скандинавски избори. Тоа значи дека гледам дека има еден консензус да се разговара за менување на уставот и за менување на начинот како се бира претседателот во таа домија. Но тие анализи ќе ги оставиме за некоја друга прилика, бидејќи сега би било прерано да се влегува во тоа. На страна според на еден ТВ со ДИК, ја инаку мислам дека улогата на ДИК е да се труди да отвори што повеќе простор да информациите дојдат до што поголем број на гледачи, а не тоа да го спречува. Телевизијата направила грешка со доцење на достава на ценовникот, ДИК констатирал дека тој ценовник не е сменет, значи не е тангирана конкурентноста на цените,
и сега на крај тоа падна и на суд и така натаму. Не знам зашто му е во надикнал интерес да испречи продолжува некаков понатаму. приход на телевизијата, а при тоа да допре до некакви илјадници гледачи кои гледаат телевизијата. Таа можеби не е најгледана, меѓутоа си има своја публика и така натаму. Тој краткиот коментар и мислам дека тоа е и резултат на едни нејасни правила кои што постојат, еден недоречен закон кој е 30 пати менуван и така натаму. За медиумите, слушайте, македонскиот медиумски пазар е тотално сатуриран. Тоа значи дека има повеќе медиуми од како што има потреба. Од една страна говорам за традиционални електронски медиуми, пред се телевизии. Од друга страна се превзема голем простор од некакво медијско покривање од социјалните мрежи, а забележуваме сите дека немаше кампања обмислена од страна на кандидатите за настап на социјалните мрежи. Бидејќи не мислам дека е настап тоа што своите тролови, едни и други, особено овие националистички тролови, ќе почнат да тукаат и да омаловажуваат, да навредуваат и така натаму. Значи ние се уште сме во сферите на една традиционална кампања, но истовремено тоа не можете да го правите без анализа на целиот изборен процес. Значи треба да се направи анализа кој гласа. Знаете како, ако гласат татко ми мајка ми, кои што не се на социјалните мрежи, зошто да правиш кампања на социјалните мрежи, кога моите, да речеме, деца остануваат дома и не излегуваат на гласање, може да гласат. Така што тоа е тој зачаран магичен круг во политиката. Ако те гласат пензионери, тогаш нудиш програма за здравство и за пензиски домови, а не за спорт и за стипендии на факултети. Тоа потоа пак се, ако не нудиш такви програми, тоа младите уште помалку гласат. И тоа е една маѓепсена, меѓутоа во време кога истражувањата на јавноста ја диктираат политиката, тоа се вика government by the polls, а не government by the girls. И бидејќи овие прават истражувања 2 до 3 пати неделно, тогаш гледам дека политичарите својата агенда ја прават точно од она што ќе Сабајле ќе ги избрифуваат на брифинзите. Гледайте, цифрите, кога ќе ги видиме заедничките сите цифри, бидејќи додека разговараме ние, мислам дека се обработени негде. Најверојатно, не знам дали ги имаме СДСМ и некои ВМРО веројатно има финални податоци. 250.000 гласа, плюс минус, и ќе достигнат негде до кај 300 и нешто под 300. Тоа се релативно мали бројки за така моќни партии, за ќе ја спомнува референдумската цифра која е дупло поголема во важно се. Тоа значи дека они не се во состојба да мотивираат. Тоа е од една страна. Од друга страна, де факто ние имаме една математика која правиме на еден избирачки список, за кој сите знаеме дека е фантастичен во смисла на тоа што нели 20, 30, 40% од луѓето не се тука. Излезноста во Дебар од 40 и нешто проценти таму колку излезе, е практично излезе до 90%, бидејќи на Дебар 50% од населението го нема физички. А минатите избори имаше повеќе граѓани на Дебар во Детройт отколку во Дебар. И сега ние правиме одека математики и правиме цензусни некакви скали врз основа на еден список за кој сите не е нереален. Трето, видите, на крај партиите успеваат своите војници да ги стенат на избори, и тоа се тие цифри, они не успеваат да надфрлат на тоа. Меѓу другото, не само затоа што ова не беше председателска кампања, бидејќи затоа што е партиите, бидејќи туку и заради тоа што се уште брие конфликтот помеѓу Груевски и Загреб. Гледате, и овие избори се еден исцедок од тој нерешен комплекс на прашање меѓу етничките македонци. Етничките македонци се уште не се политички зрели за да можат да проценат својата иднина врз некакви рационални околности со кои што функционира светот. Се уште сме во сфери на високи емоции, тоа инаку можеби не. Повикувајќи се на минатото, историјата и ние сме една мува на мапата. Погледнете што се случува во една Украина, која што е огромна земја по територија колку валда колку пола Европа, по население секако едно 4 пати поголемо од Балканот. И таму ви победува еден комичен, и тоа победува 2-1 во изборите, значи дупло повеќе гласови од својот родини. Завршната дебата ја правеа на фудбалски стадион. Значи ние се враќаме во некакви римски времиња кога уште лавови да пуштат на ова и да публиката покажува нагоре надоле се прстите. Сакам да кажам, тоа истото ви се случува во такви нации како британците кои ќе се насукаат со вакви дилеми како Брекзит, да не можат да се вратат во нормала. Британија не може да се врати во нормала. Што остана сега да разговараме за Трамп, што остана и така натаму. Значи е една во принцип една хаотична ситуација со либералната демократија во светот.
и тој либерален консензус е во голема криза, тој почнува да се враќа, да се консолидира, но ќе видиме на европските избори како тоа ќе излезе. А Македонија е исклучително чувствителна кон либералните вредности. Ако не сме во ситуација на дискутирање на либерални вредности, тогаш разговараме за стабилност. Штом разговараме за стабилност, тогаш се националистичките риторики. Значи, ние или ќе разговараме за либерални вредности, а тоа е овој преспански договор, тоа се големи жртви. Но се покажува дека политичката агенда е превисока од тоа што е населението расположено да разговара. И сега да заклучам од друга страна, видите, ниеден пробив во Македонија не е направен со поддршка на етничките македонци. Од 90-та година наваму. Ние секогаш кога сме имале некакви пробиви, говорам во политичка смисла, низ кризи, меѓуетнички односи, наше позиционирање во меѓународен контекст, до ова влегување во НАТО, секогаш етничките македонци претегнуваат на конзервативна, националистичка страна. Таа никогаш не е, таа повеќе оперетска отколку опера. Таа никогаш не е, на крај некакви радикали ќе се соберат во многу мали бројки, но тие нема да излезат на гласење, зашто нешто тука плеткаат околу тоа и така натаму, секогаш некакви сентименти кои што овие другиве кои што се, да кажем, во политичка смисла поеманципирани на таа западна агенда, имаат љутења, бидејќи нормално оваа влада на Заев не испорачува тоа што го ветува, и бираат да си останат дома, бидејќи не ги гледаат повисоките поважните цели, туку викаат сите се исти и така натаму. Со други зборови, на крајот ќе дојдеме во ситуација во која што точно ќе имаме една пата ситуација, без разлика кој ќе има колку илјади повеќе гласови од другите, нема да оствариме цензус, ќе влеземе во една криза, бидејќи ние сме држава, да не кажем нација, да не се свати. Кој живееме од криза. Ние не можеме да се стигнеме себе си во една повисока сфера политичка, дури и кога таа ни се насмевнува. Ние ни успесите не можеме да се ги препознаме. Знаете, ние цело време сме свртени наназад и одиме со главата свртена наназад напред, се сопнуваме цело време, бидејќи не гледаме нанапред. И да ви кажем право, нема тука Веќе се навикнавме така да знаете што се живееме. Нема тука лутење, тоа е тоа. На крајот на краиштата, народот, граѓаните го бираат тој што сакаат да го изберат, со тоа ќе оди целата таа агенда и фала пријатно. Цивил медија